Почнуваме со топ тема на ваша страна. Во Србија веќе 100 дена се протестира. Насловени под името еден од 5 милиони, опозицијата бара слободни медиуми и граѓаните да излезат на слободни избори. Приведени се 18 лица, меѓу кои и ученици гимназијалци. Се бараат предвремени избори во Албанија и во Црна Гора. Во Албанија протестите се пожестоки. Таму интервенираше полицијата со солзавец, уапсени беа 14 луѓе на протестниот марш одржан во саботата пред парламентот. Тие се минато, ние сме Европа. Вака се насловени протестите во Црна Гора. Во саботата се одржа петиот граѓански протест, од кој беше порачено дека власта ја приватизирала државата и беа побарани оставки од највисоките функционери. Граѓаните закажа и нови протести. Оваа најава е всушност сублимат на она што се случува во регионот во последните денови. Вестите од протестите и во Црна Гора и во Албанија речиси се секојдневни, меѓутоа ситуацијата некако регионално почнавме повеќе да ја забележуваме откако и во Србија стана на некој начин пожестоки со упадот во Радио телевизија Србија. Благодарност до моите колеги Зоран Димитровски, главен уредник на весникот Фокус, колегата Желјко Шаин, кој е дописник од Македонија од Скопје на весникот Политика, и професорот Ризван Сулеймани, воедно и подпредседател на Евроатлантскиот совет или клуб невладин. Она што колега Шаин сега се случува во Србија некако ги разбуди и новинарите и целиот регион, иако 100 дена веќе се протестира. Меѓутоа приведувањето на 18 лица, меѓу кои има, реков, и еден ученик, секако предизвика да почне еден можеби директен разговор на Вучич и опозицијата, не само преку медиуми, и можноста нешто да се смени. Кажете ми, зошто протестите преидоа од протести кои што беа секојдневни, меѓутоа беа мирни, во протести кои се случија со желба за обсада на Радио телевизија Србија, и што ги натера тамошните опозиционери и водачи на протестите ова да го направат? Пред се добро вечер на сите гледачи. Јас се извинувам малце што не говорим најдобро македонскиот јазик. Одличен ми е, не е проблем. И ако некогаш ќе слушнете српска збор, то не е што не сакам да збори македонски, него што не баш добро знаем. Знаете што, нешто кога долго трае, сегаш не можете да имате максимална контрола и од една и од друга страна. Телевизија како медиум секогаш беше привлечен и он има една посебна задача во секоја држава, посебно државна телевизија. И ако се вратиме 30 година назад, оно што е можда најсвеже, ако погледаме и Румунија што се случуваше, тргна све од телевизија. Овде опозиција мислеше дека може, кога ќе влезе во телевизија, да може да направи се што сака. Ипак, ако е нека сериозна држава, она мора да води сметка на своји медиуми, пошто тоа е една слика на една држава. И информација од тука мора да одат. То сигурно не можете да тврдите што се прецизно случило и како. Меѓутоа тие сакаат слободни медиуми, тоа и го кажуваат цело време. Неможноста да допрат до медиумите го наведуваат еве како мотив да се обратат во дневникот на РТС или на други медиуми. Веројатно има и други патишта да се дојде до пред камера или у новина, али сигурно, ја мислим дека и тоа за нас важи, да со пила или со таков некој аргумент да се излезе и да се добие слободна телевизија, мислим дека тоа не е правилниот пат. Али да со некој диалог може да се дојде, ја мислим дека е тоа секогаш исправен пат. Последица дека некој заврши у затвор, мислим дека у затвор се сите они кои тргна со пила и со уште некое оруđe да Да, Вучич кажа ќе бидат можеби амнестирани или аболицирани сите други, освен оние што влегле со пила или имале судир директно со полицијата. Знаете што, ако се крене на државна телевизија на начин, тогаш веќе имате еден чекор до државниот удар. А тоа не значи дека опозиција не е управа или управа. Меѓутоа, колку се слободни медиумите во
Па тој индивидуално, ја мислам дека може да се пишува доста слободно, али тоа не значи дека имате апсолутна независност. Сигурно да може да се то либерализира и да може уште слободно да се пишува. Секогаш ние новинари сакаме да имаме апсолутна слобода, али мора да признаеме дека никогаш нема то апсолутно независно новинарство. Колега Димитровски, од оваа перспектива, следејќи ги настаните во Србија со оглед на тоа што и долго време се занимавате и со политиката во регионот, ги следите овие протести, сметате ли дека воопшто дали ќе има шанса демонстрантите, како што велат, да се обратат, освен ако не се обидува на сила тоа да го направат? Денеска ги бара вестите поврзани со нивната пресконференција, многу малце, речиси воопшто не најдов вест од нивната пресконференција на државните медиуми, например. Па вака се работи за тоа дека неколку месеци веќе тие граѓански протести еден од 5 милиони, инаку тие се нарекуваат токму така да подсетиме затоа што Вучич во една прилика им порача не да сте 50.000, туку 5 милиони да сте, нема да ви посветам внимание. И од тие причини тие протести се викаат токму еден од 5 милиони, како еден протест против токму тој авторитаризам на Вучич, кој што всушност не само што не им дозволува да се појават на јавните медиуми, како што е јавниот сервис на српската телевизија, туку и полни се другите медиуми кои што се блиски до власта, односно кои што се блиски до режимот на Вучич, со оцрнување на тој тип на граѓански протести и пред се оцрнување на лидерите на опозицијата кои до вчера не излегуваа јавно на тие протести и не зборуваа. И ние видовме дека неколку месеци тие протести од Белград почна да се пренесуваат по градовите на Србија, почна да се омасовуваат, иако не беа Бог знае колку масовни во смисла на тоа дека како што беа да речеме оние протести против режимот на Милошевиќ, но сепак почна да добиваат одредена граѓанска масовност. Сето тоа требаше да има некаква завршница во смисла на тоа да се артикулира политички. И од тие причини сметам дека лидерите на српската опозиција, во случајов нели Сојузот на Србија, оние обединети во Сојуз на Србија и другите, решија во одреден момент тие да застанат и да го артикулираат тоа. Тие се обидува претходно со подпишување на оној споразум со народот, нели оној спогодба со народот, каде што изнесоа некакви точки врз основа на кои ќе бараат предвремени избори во Србија, да се исполнат некои услови во смисла на медиумски слободи, во смисла на прочистување на избирачки список, некои општи стандарди за кои што тие успеа да се договорат, но факт е дека власта на Вучич не ги слушаше тие барања на граѓаните. Вучич и сега вели јас ќе разговарам со граѓаните, не и со опозиционерите. Ама тој сега го вели тоа. Знаете што, требаше изгледа да се случи нешто поскандалозно, како што беше упадот во Радио Телевизија Србија. Се разбира, насилен упад никој не може да оправда. Меѓутоа морам да потсетам на еден елемент кога во Македонија, поради тоа што кога бомбите пукаа, кога опозицијата тогашна Заев ги пукаше бомбите, исто така македонската телевизија реши да не ги објавува. Се сеќавам дека тогаш одредена структура граѓани, меѓу другото предводени од генералот Стојанче Ангелов, одеа пред телевизијата да демонстрираат токму зошто телевизијата не ги објавува бомбите. Па имаше неколку кошкања, меѓутоа имаше силни полициски сили, ако се сеќавате, пред македонската телевизија и никој не успеа да влезе, иако имаше обиди. Да, факт е дека и колегата кажа дека еви во Романија се почна. Овде видовме дека во телевизијата имаше едно обезбедување, стандардно обезбедување, а полицијата се уште не беше на теренот. Значи, ако е тоа некоја јавна институција која што е државна, нели, можела и да се брани на тој начин, меѓутоа, значи не сакам да го оправдам насилството, сакам само да кажам дека предизвикот да се влезе во телевизијата беше токму да се чуе тој глас на граѓаните и на опозицијата. Дека таму веројатно имало некои поситни акти на насилство, затоа што немаше, не завршија луѓе во болница. Како ги извлекуваат? Да, дека имало поситни акти на насилство, веројатно имало, но на крајот се покажува дека тоа е единствениот начин да сега Вучич дојде во ситуација и да каже еве сега ќе разговарам со граѓаните. Не и со овие политички опозиционери кои што се нели бандити вакви и такви, но со граѓаните. И во суштина тоа е еден чекор напред според мене.
Како вие ги оценувате оваа состојба, затоа што уште на почетокот кажав околу 100 дена се протестира, меѓутоа сега почна нешто да се случува. Очигледно, како што и колегата кажа, секој протест имаат свое темпо на движење и веројатно требало некој друго темпо можеби да се фати. Како вие ја оценувате состојбата? Дали мислите дека ќе се радикализира повеќе по овие случувања, дали ова ќе ги натера опозиционерите и граѓаните повеќе да помасовно да излезат или да го сменат самиот тек на овие протести? Јас мислам дека ова што се случуваше претходните 100 дена беа протести само против. Не чини. Ама како чини, уште нема одговор. Ова што се случи синочка беше прв пат да се направи нешто, да се сензибилизира, се отвори се едно прашање. Да се дојде до телевизија, е символ на место од каде еден режим диригира, управува со една држава, со јавното мење и така натака. И прв пат се излегува опозицијата, но се уште го нема наративот, новата приказка на спасот на Србија. А таа нова приказка треба да биде комплетно различна од она што досега беше во Србија. Ако сака опозицијата навистина да направи пресврт. И таа нова приказка, и јас ја гледам во една нова ориентација, превенствено геополитичка и стратешка на Србија. Ако опозицијата успее да изгради нов наратив, нова приказка, добрата вест на новата Србија, слободна, како што ние викаат, она мора да има голем пресврт во геополитичка смисла и во стратешка смисла. И во сите овие движења кои денеска случуваат и во Албанија, и во Црна Гора, и дури во Косово, по мене се само пипци на еден октопод кој што долго време го држи Балканот блокиран, а тоа е процесот на што не успеа Србија да направи комплетна демилшевизација. Да, прашање за кое што секако на разни форми се рефлектира во земјите околу Србија, кои што историски биле во една заедничка држава, кои што историски биле поврзани и со безбедносните структури поранешни, и со војните структури, кој дел од нив се проориентира или се ушалта во некои криминални структури, и со тоа се доволно елементи тие на разни форми да се појавуваат. Факт е дека ова се случи во пресрет на решавањето на проблемот со Косово. Предлагам да го слушнеме нашиот колега Оглен Чанчаревич, кој е во Белград, ги следи тамошните случувања. Оглен, вечерва е мирно, нема протести. По одржаната пресконференција на опозицијските лидери, барањето да бидат ослободени 18 мината кои што беа приведени и ветувањата на Вучич дека тоа би се случило, но не и за оние кои што носеле моторни пили или пак се спротивставиле на полицијата. Што се очекува за утре? За утре не може никој да предвиди што точно ќе се очекува. Имено Сојуза за Србија, составен од опозицијските партии, најавија дека можно е да има протести, но сепак ќе го испочитуваат законскиот рок од 24 часа за жалби на притворите кои се одредени на уапсените луѓе и дури потоа ќе одлучат дали ќе излезат на улица и како ќе бидат протестите, односно дали ќе ги радикализираат или не. Најавите се потенцираат дека е можно да бидат мирни протести затоа што не сакаат да предизвикаат насилство или евентуална, како што рекоа, граѓанска војна. Протестите би биле со истото темпо и интензитет како што беа секоја сабота, со единствена промена што повторно би се обиделе да блокираат зградата на председателството на Србија. Интересно е што и тие ретирира, и опозицијата ретирираше од својот став, имено тие испратија ултиматум до 15 часот да се пуштат сите притворени. Ултиматот не беше испочитуван и буквално и на новинарските прашања нема конкретен одговор кои се нивните чекори. Тоа го оценува, тоа и експертите и аналитичарите го оценуваат како
веќе до раздор, дека е дојден во мал раздор, мини раздор во опозицијата, затоа што тоа што се случуваше во саботата и упадот во Радио-телевизија Србија не беше планиран. Планирани беа мирни протести, а некако дали тоа го искористи или не, или го злоупотреби или не лидерот на Двери Обрадовиќ, никој не може да каже. Жане? Што велат аналитичарите? Дали тие нивните се прогнози дека протестите може да станат поинтензивни, потензични, или пак сега веќе и самиот Вучич кажа дека тој би разговарал со граѓаните, не и со опозицијските лидери и слично? Се смирува топката од двете страни. Тоа е заклучокот на сите со кои што разговаравме денеска овде во Белград. Никој не сака да продолжи ескалација, затоа што сметаат дека во општеството во Србија меѓу населението веќе има доволно анимозитет и нема потреба да се оди на било каква ескалација. Сепак, тие велат дека протестите на опозицијата можно е да продолжат, но нема да дадат никаков резултат пред се, затоа што причината ја лоцираат и во опозицијата, која што според нив е без конкретни идеи, затоа што само продолжува со давање на ултиматуми кои што не им се исполнуваат, а не се презема ништо во врска со тоа. Исто така, сметаат дека е голем проблем што дел од лидерите на опозицијата, кои што се на улиците заедно со граѓаните, веќе имаа можноста да водат Србија и не се покажаа, според нив не се покажаа во некое добро светло. Денеска разговаравме и со главниот и одговорен уредник на Бета Драган Јанич, на новинската агенција Бета, па предлагам да чуеме кои се неговите размислувања за моменталната состојба во Србија. Pa mi u ovom trenutku kao društvo prolazimo kroz jednu fazu u kojoj jako rastu antagonizmi unutar društva između raznih slojeva, između raznih grupa, između opozicije i vlasti i tako dalje. To nije dobro i mislim da najveću odgovornost za to snosi vlast koja to podstiče iz svojih interesa i razloga naravno. Ja bih voleo jako da se spusti lopta i da počne neki društveni dijalog uopšte u Srbiji, koji se sada ne vodi, jer mi imamo samo kampanje jednih protiv drugih i to je otprilike to. Mislim da je to trenutno najveći problem Srbije. Naravno, ona ima i drugih problema poput Kosova i slično, ali mislim da su ove demonstracije koje se dešavaju već 3 meseca i ovi najnoviji događaji u vezi sa televizijom i oko predsjedništva ovde juče, da su oni upravo povezani sa tim narastajućim antagonizmima unutar društva i da su izraz tih antagonizama i da pokazuju da situacija može da postane vrlo opasna. Situacija je eskalirala tokom vikenda, ali danas kao da obe strane, i opozicija i predsjednik Vučić, reteriraju. Opozicija je dala ultimatum. Pa, opozicija još nema kapacitet baš da daje ultimatume, jer nije dovoljno organizovana, to je tek ona tek pokušava da se organizuje na odgovarajući način, ali postoji otpor generalno u društvu. Mi smo danas imali protest gimnazijalaca zbog hapšenja jednog njihovog druga iz 4. razred, ili tako, prilikom demonstracija u televiziji Srbije. I mislim da i to utiče na odluku vlasti da spuste loptu, da tako kažem. Opozicija nakon toga naravno verovatno neće insistirati dalje na demonstracijama dole kod policije i neće podizati tenzije oko toga, ali ja ne verujem da će se zaustaviti protesti, jer protesti prosto nisu ni generisani opozicijom samom. Protesti su generisani činjenicom da mi imamo oni su u stvari neka vrsta pobune srednjeg obrazovanijeg sloja, koji je sve nezadovoljniji činjenicom da mi ostajemo bez pravne države, da se gube prerogativi pravne države, da postajemo u sve većoj meri partijska država u stvari i da u tom smislu sigurnost, pravna i svaka druga sigurnost građana postaje sve više vezana za njihovo partijsko opredeljenje, a sve manje za zakone i državu. I to je jedan generalni trend koji deluje zabrinjavajuće, naravno, naročito na obrazovaniji sloj. I mislim da je tačna ona konstatacija da u stvari demonstrante na ulicu izvode vlasti svojim izjavama, a opozicija još nije dovoljno organizovana da bi to.
Огнен, кои се пак мислењата на аналитичарите блиски до политиката на Вучич? Факт е, и овде во студиото оценивме дека со аналитичарите од овде дека не е опозицијата можеби се уште дорасната. Какви се ставовите на други аналитичари таму? Токму тоа и аналитичарите со кои што ние разговаравме, кои што се, да речеме, пропредседателот Вучич велат дека опозицијата е тотално безидејна и дека само го користи моментот на граѓанските протести за да се обиде да поентира некој глас повеќе, иако и тие велат дека сепак лидерите на опозицијата кои што се на улица не уживаат многу доверба меѓу граѓаните. Она што тие го тврдате дека што го сметате дека Вучич нема потреба ниту да преговара со опозицијата, ниту пак да оди на предвремени парламентарни избори затоа што има двотретинско мнозинство во моментот во собранието и сметаат дека на евентуалните избори опозицијата која според нив нема што да понуди и ќе доживее уште потежок пораз. Разговаравме со аналитичарот Вук Станковиќ, па предлагам да чуеме што имаше тој да каже. Pa ja mislim da smo sad u nekom stanju u kome niko ne zna šta će se zapravo u budućnosti dogoditi. Ja imam utisak da ta strategija opozicije nije uspela zato što nije bila ozbiljno osmišljena, a izostala je i masovnost, odnosno podrška građana. Na mitingu ispred predsjedništva Srbije juče se skupilo jedva oko 1000 ljudi, što u gradu koji ima 1.900.000 svakako nije neka brojka koja može da zabrine bilo koga osim organizatore protesta. Drugo, videli ste i da onaj upad u televiziju Srbije nije našao ni na kakvu podršku. Čak je mnogo manji broj ljudi nego što su došli na sam miting stajao ispred zgrade RTS-a. Još manji broj njih je u tu zgradu upao, a demonstranti osim konfrontacije sa javnim servisom nisu dobili zapravo ništa, osim što su neki dobili krivične prijave zbog kojih mogu da zakonski snose posledice, odnosno da pred sudom odgovaraju. Dakle, u propagandnom smislu opozicija sa malom podrškom ljudi, sa u krajnjoj liniji nejasnim ciljevima i nije mogla da dobije neku vrstu rata, tako da ja mislim da je realno očekivati da ti protesti polako, ali sigurno budu usmereni u pravcu traženja neke najmanje kompromitujuće strategije izlaska iz toga. Jer ako pravite paralelu sa protestima koji su se u Srbiji dešavali tokom 90. godine, i povodi, i ciljevi, a pre svega masovnost i intenzitet protesta bili su značajno veći i društveno utemeljeniji. Ovo danas je kopija toga, ono što bi se reklo bleda kopija toga, a mislim da ne može da ima ni dobre posledice ni po stranke opozicije, jer se sa nejasnim protestima, sa nejasnim ciljevima protesta koji su neostvarivi, zapravo troši energija ljudi koji su vaše pristalice. Tako da ja ne vidim neku veliku budućnost tih protesta, posebno što koliko danas sam video iz izjave predsjednika Demokratske stranke gospodina Lutovca da postoje i određene podele unutar opozicionih stranaka. Naime, jedan deo stranaka koje pripadaju Savezu za Srbiju zamera lideru desničarske partije Dveri Bošku Obradoviću, što je na neki način inspirisao i podstakao jedan deo demonstranata da uđu u televiziju Srbije. Dakle, bojim se da je ta vrsta pukotine zapravo nešto što pokazuje da to nije nešto što je, ajde da kažem, stvar sa perspektivom. Огнени за крај, дали денеска оние што ги обвини Вучич на вчерашна пресконференција опозиционерите дека се блиски соработници на владата на Заев, коментираа нешто во врска со ваквите изјави или беа прашани?
денеска имаше на таа тема зборува лидерот на ДС Лутовац и поранешниот градоначалник на Белград Джилас. Имено тие кажаа дека нивните контакти, да речеме, нивната комуникација со премиерот Зоран Заев била злоупотребена од премиерот Вучич, односно председателот Вучич, дека тие контактирале и одржувале контакти исклучиво за да се подобри соработката помеѓу двете држави, иако тие биле во опозиција, но откако Вучич го злоупотребил тоа и го искористил во, да речеме, пропагандни цели, тие престанале, веќе одамна престанале да контактираат со премиерот Заев и сметаат дека секое тоа повторување на македонско сценарио и на контактите со председателот Заев, со премиерот Заев е всушност алатка на председателот Вучич со која што би сакал евентуално да ги компрометира и да прикаже лоша слика за нив во српската јавност. Благодарам, тоа беше Огнен Чанчаревич кој останува во Белград да ги следи тамошните случувања. Продолжуваме со дебатата во студио. Колега, она што го кажа и колегата Јањич, меѓутоа и аналитичарот кој се виде по неговиот став дека е близок до политиката на Вучич е дека опозицијата е кревка. Каков е всушност, малку е познат бекграундот на опозицијата, барем за Македонија, со оглед на тоа што им е непознато движењето Двери, лидер нова движење Бошко Обрадовиќ, самиот назив означува врата на иконостас и тие од студентско движење преминаа во 2014 не успеа да обидат статус на парламентарна партија, 2016 освојуваат 7 претеднички места. Тука е и Джилас, кој порано ние го знаеме како поранешен градоначалник на Белград, Зоран Лутовац, Вук Јеремич. Меѓутоа, зошто тие сите заедно не можат да испорачаат конкретни барања, нешто по-конкретно и да не бидат критикувани дури од оние кои се критичари на Вучич? Ту има една ситуација, прво опозиција не е доволно зрела да може да понесе тој терет кој го постави пред и пред народ, и јавно, а и пред Вучич. Од една страна, опозиција нема она сила и снага како што има и Вучич, како државник, како политичар. Опозиција, ако сакаме да земеме Двери, како пример, прво она се цепа на две партија можда. Обрадовиќ се не слага со Срđan Nogo и он оди на една страна, а иде на друга страна. Има цепање во опозиција. Оно што сака опозиција, значи слобода на медија, владавина права, свето треба да она направи кога ќе дојде на власт. Дали она има тој капацитет сега да го направи, очито да го нема. Нема единство. Од друга страна, Вучич има не само поддршка од внатре, он има поддршка и од политички фактори од Европска унија, па и условно од Сјединените амерички држави, а од друга страна и од Русија. Во пресрет на решавањето на прашањето за Косово? Да. Така да, оно што е главно прашање на кое ќе се сретне и опозиција, јесте косовско прашање. Оно збори да е Вучич издајник или нешто предавник или тако нешто. Али утре кога ќе дојде, она исто мора да решава тоа прашање. Она го нема сега како решење. Што? Добро, ставовите на Двери се ултранационални, да кажам. Али Двери немат, не може сами, ако излезат на избор, они немат 6%. Ма нема ни 5%, нема цензус, не може да прави. Она нема моќ, сила. Она може со ДСС заедно. Ма и со ДСС сега, и со ДСС или било со кого, они нема таа снага. А нема ни тој единство. Јеремич кој беше кандидат за генерални секретар на Европска унија, на Обединетите нации, нема исто тај авторитет и моќ. Джилас исто нема. Ви не може да кажете дека не се мудри луѓе, али они немат у база, немат поддршка. Оно што има Вучич. Вучич може да биде аутократ или како сакате да биде државник, али он како државник има одреđена сила, одреđена моќ и поддршка во народ. На страна
Каква е таа поддршка? Наспроти ова, ако пак ги има заробено медиумите, многу е полесно да добие поддршката од народот, ако владе на тој начин. Сепак сите се служуваме тука дека опозицијата во Србија не може да се наметне до тоа ниво да доведе до промена и да предизвика предвремени избори. Па прво опозицијата не знам ни дали сака предвремени избори, затоа што она сака избори на кои што ќе може да ги има сите стандарди. А за тоа треба барем 9 месеци велат. А до новите избори има околу година дена. Така што 9 месеци или 12, тоа отприлика е тука некаде. Се извинувам само ако може. Да. Ако се случат избори, може само да биде изненадување од страна на Вучич на есен да ги одобри. Да, меѓутоа треба да учествува сепак опозиција, нели, ако не учествува тоа ќе биде лошо. Мислам, системот, режимот на Вучич е еден од најсофистицираните авторитарни режими во регионот. Значи, ние видовме Груевски, го гледаме она Ѓукановиќ што го прави со години, меѓутоа тоа има различна етничка конфигурација на теренот, затоа што опозицијата главно му се српски партии на Ѓукановиќ. Кај Вучич гледаме една тотална расцепканост на опозицијата, нешто што да речеме во Македонија не беше присутно. Имаш власти, имаш јасна опозиција. Таму имаш расцепкана опозиција по идеолошка линија. И тоа не, сите заедно на крајот се многу порадикални по прашањето за Косово од самиот председател Вучич. Мислам дека тоа е клучниот елемент кој игра зошто Запад не ја поддржува опозицијата во Србија. Зошто јавно не ја поддржува, тие може нели да поттикнуваат одредени барања за слободни медиуми, барања за избори кои што ќе бидат компетитивни и слободни, но во принцип тие немаат компас што со прашањето на Косово, односно нивното решение за Косово е замрзнат конфликт. И на тоа успеа да се согласат. Дури скандирањата пред беше одете на Косово им порачува. Тоа беа луѓето од Двери, кои што се уште порадикални. Меѓутоа дури и најдемократските, најлибералните политичари од Сојузот за Србија, левичарите, да речеме на Стефановиќ или на сите тие, нивниот на Джилас, значи политиката на Джилас, политиката на ДС на Лутовац, ако сакате, е замрзнат конфликт на Косово. Нешто што не е во дослуг со геополитичките интереси на Запад во моментов. И токму од тие причини Вучич ја има поддршката, иако таа поддршка не е бланко, се разбира, меѓутоа ја има поддршката затоа што Вучич е во преговорите за Косово. Таму има проблеми, се разбира. Таму има неговите медиуми хушка, да речеме, одредена, како се вика, антиреторика против Косово и така натаму, но од друга страна тој потезите што ги влече Вучич се мирни и водат кон еден диалог и разрешување на косовскиот конфликт. Дали тоа ќе се случи за неколку месеци, дали во текот на годинава, во секој случај мислам дека Запад гледа единствена сила во Вучич за да го испреговара решението на Косово. И тоа е клучното за опозицијата, зошто таа не може да се артикулира и да дојде на власт. Ова прашање вие го отворивте, дека ова се случува и во пресред на решавањето на прашањето за Косово. Како што кажа колегата Зоран, Вучич во моментов е единствениот кој што можеби може да го испорача тоа решение. Меѓутоа, сметате ли дека во овие 9 месеци колку што трае неговиот мандат или до новите избори една година тоа може да се случи, или пак и да ја повторам вашата теза дека овие нереди се оркестрирани од можеби од некоја сила која што сака во регионот да има вакви случувања за да не може лесно да се решава ова горливо прашање? Не, само мојата поента беше дека една од главните проблеми што не може да стабилизира регионот е во тоа што Србија не може да се демилитаризира. Зошто не може опозиција во Србија да дојде на власт? Зошто не може да испораша доволно за да може да дојде до смена на власт? Во Србија постојат 3 центри неполитички кои имаат огромно влијание во политика, кои фактички диригираат со политиката. Тоа е наследното огромна војска која не сака да се трансформира. Тоа е врска што е поврзана исто со Косово. Тоа е црквата, која што е тако историски и нацијата српска и црквата српска е поврзана со Косово. Тука е бившата разузнавачка служба на Србија, која контролираше цела Југославија. Исто така која што е навлезана длабоко во тие времења кога сакаше се купи мир, кога по 800 милиони евра се дела за Северно Косово, после Тадич
нели после убиството на Джинчич, кога он склопи на некој начин мир со тие сили со кои што он не можеше да се справи. Да се подсетиме, Тадич дојде Република Србија да стаи во НАТО, но најде на огромен отпор во војската. Он не смееше да влезе во касарните на Србија во тоа време. Најде на огромен отпор кај црквата. Најде на огромен отпор и виде што му се случи на Джинчич. И он склопи мирен договор со овие центри и сочува со статус кво. Меѓутоа факт е дека Вучич е во преговори. Вучич дојде со таа цел. Дојде да ги стави во тајкуните во затвор. И он почна со тоа. Дури имаше најави дека има смртни закани по него. Но кога го виде опасноста, колку се јаки овие центри на одлучување, и он склопи мир. Сметате ли дека протестите само го одложуваат она што тој треба да го реши? Европската унија без идејна, немојшна, расцепкана со сите своји проблеми. Америка поделена на Трампова Америка, административна Америка. Во моментот подобро одговара некој статус кво и една Србија стабилна. Колку е демократска, тоа е сосема друга работа. Колку е слободна, тоа е друга работа. Но оваа ситуација ќе трае по мене, се додека не успеат овие силни, моćни центри на одлучување во Србија да отворат простор на вистина на демократските сили дојдат на власт. Меѓутоа факт е дека нема такви сили кои во моментов ако дојдат ќе го решат прашањето на Косово. Сепак јас се сложувам дека во моментов Вучич е единствениот со кој што се преговара. Вучич е единствениот, целата работа сега на Запад е да го дисциплинира Вучич дали ќе застане во Косово или ќе отиде за Босна. Тоа е веќе како се направи преседан во Косово. Нема тука да застане. Прашање дали ќе успеат да го дисциплинираат Вучич, дека ова окей со Косово затворите го прашањето, но што правиме со Босна? Дали сметате дека тие центри на моќ управуваат и со протестите во Црна Гора? Па тие центри на моќ, кои што рекол, посебно разузнавачките служби, кои се во голем дел се трансформирани во криминалните или криминалните структури во овие држави. Оние во секој момент може да предизвикат немир во било која држава околу Србија. И не случајно целата јавност сака да го ориентира, види што се случи во Македонија. Белка и Албанија не предизвикуваат тие. Па самиот Рама призна пред 2 дена дека има влијание во опозицијата. И опозицијата и Рама призна дека има руско влијание во руско влијание. Ако тие алудирањето е токму на руското влијание во цел регион. И 20 е опозицијата и па руското преку иде не мора секој преку српското. Сакам да кажам, овдека ние сме во една по мене во еден многу битен елемент. Во овој случај по мене повеќе ми личи на тоа дали во овој пат му се праќа сигнал на Вучич дека тебе ти е дозволено да го затвориш прашањето со Косово, имаш се уште моќ, но прашање дали од другата страна има контрапартнер, затоа што главниот партнер Тачи, кој беше некој начин нема легитимитет и премнено да се руши неговиот легитимитет. И со кого ќе го реши тоа прашање? И дали ако се оди без обзир како ќе се нарекува, корекција на граница, размена на територии, промена на граница, што не е битно која риторика ќе се користи. Дали ќе застане тука? Што правиме со Босна? Веќе и таму имаше афери пред 2 дена. Нели, меѓу хрватите и судејќи според ова што го велите, дали вие се сложувате или не со тезата дека центри на моќ, а тоа е веројатно и Русија, управуваат со сите овие протести, вклучувајќи ги и оние во Црна Гора? Не е прв пат во Црна Гора да излезат демонстрации од ваков тип. И секогаш таму биле со назнаката дека се борат против корумпираната власт на Ѓукановиќ, кои што не може да го симнат што се вели 30 години од власт. Сите пораки тие што ги имаате, на пример дека тие се од минатото, ние сме од Европа. Долго владеат со уцени и страв со цел власта да ја пренесуваат од колено на колено. Кога ќе имаме слободни и фер избори, ќе имаме демократска промена на моќта, повеќе нема да имаме систем кој е заснован на страв и потиснување на слободната мисла. Ова го извикува и го порачува црногорците во саботата, оние што излегува на протести. Можеме да поставиме малце поинаква теза. Прво, Балкан секогаш беше едно вруче, барутно подручје во сите опции, историски. Друго, дали Србија е толку моćна со своите, например, центри моќи, да може да диктира и да прави што сака на Балкан? Мислам дека е невозможно. Од друга страна,
Evo, сега je 100 godina od kako se održava Versajska konferencija. Na Versajska konferencija ko odlučуваше за границе, за интереси на Балкан во светот? Имаше еден Србин кој имаше големо влијание и сачуваше границе и од Македонија. Да не отиде у Бугарија, тоа беше Михајло Пупин со Вилсон. И кој у Париз рече дека треба Македонија да остане цела. И она остана. Али да има тако влијание Србија или конкретно Вучиć да може да диктира, мислам дека не. Али големите сили од една страна сега Европска унија и Америка, а од друга страна Русија сигурно да имат влијание. И тоа е неспорно, е само прашање со кој темпо ќе се прави. То почна од 89-та со пал на Берлинскиот зид и кога Горбачов во Малта разговараше со Буш и му рече дека од данас нема Варшавски пакт. И тогаш имаме само една НАТО единица која функционира, има влијание. Мислим да Македонија не станеше членка или пристапна членка на НАТО, имаше развојна ситуација да биде поинаква. Само да кажам, кога сме веќе кај НАТО, дека се протестира и во НАТО земји и земји кои не се дел од НАТО. Протестите, имаше една добра реченица, ја прочитав неодамна, некој нотираше дека без оглед дали нашите балкански држави се дел од некоја алијанса, како што е НАТО алијансата, секогаш граѓаните се незадоволни од владетелите заради нивната корумпираност. И тоа нема врска со НАТО. Така да, тие стандарди очигледно економските стандарди, мислам се протестира и во Франција, ги гледате жолтите елеци. Значи не само што е во НАТО и во Европската унија. Затоа што во Црна Гора е нагласено дека протестираат поради корумпираната власт. Има една глобална појава, а посебно таа на Балканот функционира. Знаете, ние сме 30 години, колку веќе во транзиција, 29 години од поранешниот режим. И сите овие држави се на крајот failed state, значи неуспешни држави се. Со сите можни елити. Видовме автократски режимски елити, видовме малку послободни елити, видовме прозападни елити, видовме некои што се вртат од Москва кон Запад, како Ѓукановиќ и така натаму, значи биле прво со Москва, па се со Запад. На крајот, проблем е што тие општества не ги усвоија стандардите ниту на демократизација, ниту на правна држава, ниту пак економски се развија до одредено ниво после 30 години. Сега ќе речете многу малку е периодот кога Црна Гора влезе во НАТО и кога почна преговори со Европска унија. И Србија преговара со Европската унија, веќе отвори неколку поглавја. Но факт е дека тие држави не можат да го испорачаат тоа што треба да им го испорачаат на граѓаните. Па дури една Хрватска која гледате дека Европската унија и во НАТО, имате иселување слично или исто како што има во овие земји. Јас се слушам српската опозиција, како и секоја наша опозиција која вели дајте да почнеме нешто да правиме да не се иселуваат граѓаните. Не е точно. Еве во Хрватска неколку години се во Европска унија, па се иселуваат граѓаните. Во Бугарија да не правиме муабет. Романија се иселува и така натаму, иако е долги години во Европската унија. Значи тоа се според мене држави кои што не успеале, дали поради самата лоша политика во Европската унија која што не може со себе си да се справи, па не може да пронајде на начин како да им помогне на овие држави да фатат таков приклучок. И второ, поради глобалната криза и на демократијата и веројатно една голема економска криза после она што се случуваше 2010 година нааму. Протести ќе има, мислам, тоа ми беше идејата. Но на Балканот конфронтацијата околу овие прашања, решавање на уште двете отворени прашања на Косово и Босна и Херцеговина секогаш ќе предизвикува немири. И затоа Запад сака да направи нешто во тој контекст, да се затворат тие прашања, па потоа да почнеме да гледаме кон економија. Вака, она што е многу впечатливо и многу потензично се протестите во Албанија. И политички, ако гледаме, таму 65 мандата беа вратени. Таму има голема опозициона структура. Протестите има во саботата и судири, имаше и таму 14 уапсени, имаше солзавци, повредени полицајци и слично. Меѓутоа, зошто токму ваков начин одбра опозицијата и дали таму веќе може да се зборува дека може да ја оствари својата цел, ако направиме компарација со Србија, каде што опозицијата е многу послаба?
Сите овие земји имаат свој пат у кој им барат промени на власта, но имат и заеднички именител. Да речеме, во Албанија протестира опозицијата, која исто така не е моćна, посебно лидерот опозиционен е под сенка на поранешниот лидер и он се дека не се ослободи од таа сенка, он не може да ги добие изборите. Сали Бериш. Сали Бериш, он не може да ги добие изборите. Истата пароли се, нели, нема демократија, нема слобода на бежат, криминалитет, истата парола. Во Црна Гора имаме опозиција која е Џукановиќ, кој е 30 години навратно, он е членка на НАТО, но да не забораваме. Џукановиќ се издигна Црна Гора со капитал на Русија. Тоа никој не му го заборава. Он директно е врзан со тој капитал. И плюс беше со Милошевиќ врзан може да биде член на НАТО, ама капиталот е руски. Да, меѓутоа никој не го симнува од власт 30 години. Опозицијата во Србија, во Албанија не добива поддршка од меѓународниот факт. Напротив, цело време укажува... Да, добиваат опомени дека не смеат протестите да бидат населни, постојано ги опоменуваат. Опозицијата во Србија, нели само Вучич се јави и вика зошто не реагира меѓународната јавност. Он бара фактички меѓународната јавност. Денеска излезе меѓународната. Денеска има Европската унија дека е многу населни протести не многу возлансира фактички не. Но имате заеднички именител. И Вучич, и Рама се пријатели со Ердоган и со Путин. И со Орбан. И со... Да. Имат заеднички именител. Колку и да се патиштата различни, имат еден заеднички именител. Прашањето, дали веќе е освестена меѓународната заедница? И прашање, која меѓународна заедница? Зашто и тука е проблем голем денеска. Денеска имаме голема Германија и мала Европа. Денеска имаме Америка на Трамп и Америка на администрацијата на Трамп. Денеска имаме или на очекување се Европа германска, Европа американска, Европа, и Франција и Холандија кои не сакаат проширување. Американска, Европа, ортодоксна Европа и така натака. Дали Британија има големо влијание? Британија посебно, да. Така да, во случајот и меѓународните односи се толку искомплицирани, што работата ја прави уште покомплицирана и внатре во регионот. Но еден неоспорен факт, концептот на кој што се бараше стабилноста на регионот, демилитаризација, па интеграција, што значи членка прво на НАТО, десоветизација, демилитаризација, значи тоа, па после интеграција пропадна кога Бајден дојде во Србија и кажа дека вие можете да не бидете членка на НАТО, а да бидете членка на Европска унија. Србија не е толку моćна, но доволно моćна. Ако одвои 900 милиони скоро евра или долари за одбрана, наспроти сите други држави што не одвајат ни пола од тоа, има класична борбена армија, која што ниједна другија нема, освен Хрватска сега, која веќе не се обезбедува, а сите други нема. И Хрватска прашање дали има толку, нема. И толку. Она е доволно моćна да создаде доволно проблеми. Доволно моćна да создаде барем страф и проблеми. Продолжуваме. И затоа поза една опција. Или ќе дојде, ако дојде опозицијата, ќе има опозиција, ќе има смена на власт. Само ако опозицијата дојде и каже јасно и гласно, се враќаме на патот на Европска унија. Дефинитивно и НАТО. Меѓутоа прашање, ова опозиција не го затвара прашањето со Косово, што е услов за... Имате уште едно непишано правило. Онај кој сака Европска унија мора прво да стане членка на НАТО. Па тоа тоа, прво треба да стане членка на НАТО. Вие немате во Србија нема партија освен не знам на либерална демократска партија која што би евентуално легло НАТО иначе. По рекламите ќе разговараме и за она што Вучич го спомна на својата пресконференција, колку опозицијата во Србија е блиска до македонската влада. Останете со нас. Да подсетам дека Вучич не заборави да каже дека ги нарече тајкуни Јермич, тајкунот Джилаш, ги нарече дури и фашисти, дека се блиски до македонскиот премиер Зоран Заев, дека се група криминалци од Белград кои сега му се советници. Меѓутоа за она кои се Башановиќ, кој е еден од првите советници на Заев, Тамара Гранчаровска направи една ретроспектива затоа што телевизија Тилма се занимаваше со ова прашање веднаш откако беа назначени за советници во македонската влада.
Сите советници на премиерот Заев работат на развојот на економијата на земјава, е краткиот одговор од владата за ставот по обвинувањата кои стигна од српскиот претседател Александар Вучич дека протерани бандити од Србија одат да работат во Македонија и некои се и советници на премиерот, конкретно споменувајќи ги имињата на Саша Мирковиќ и Зоран Башановиќ. Има skupina kriminalaca odavde iz Beograda koja voli da radi u Skoplju bandite koje smo mi proterali odavde, dakle od Saše Mirkovića, Bašanovića, sve go kriminalac svoj krao gaće tamo u američkom shopping mallu i tako dalje. Sad je veliki savjetnik i mnogo važan, o ovome neću ni da govorim. Телма побара информација од владата дали Саша Мирковиќ е советник на Заев, кој досега го немаше на списокот на советници, но и кои се конкретните резултати кои досега се испорачани од српските советници на премиерот Зоран Башановиќ и Александар Обрадовиќ. Одговорот беше краток. Сите советници на премиерот работат на специфични економски развојни проекти, чиј интерес е развојот на економијата на Северна Македонија. Башановиќ и Обрадовиќ се надворешни соработници на Заев, Башановиќ за економски прашања, Обрадовиќ за економски прашања за соработка со земјите од регионот. Башановиќ инаку е најплатениот од 56 советници на Заев. Месечно му се исплаќаат 90.000 денари, додека Обрадовиќ добива 72.000 денари. Башановиќ во српската јавност е познат како контроверзен естраден менаџер на турбофолк сцената, били член на главниот одбор на Српската напредна партија токму на Вучич, но нивната соработка била раскината, наводно поради матни сделки на Башановиќ. Според опонентите на Вучич пак, додека им траела соработката, Башановиќ бил главниот оперативец на српскиот премиер, па потоа претседател Вучич. Раководел со медиумите блиски до владеачката партија, а собирал пари за кампањи, но и посредувал во тајна комуникација со политичари и бизнисмени. Обрадовиќ пак, кога стана советник на Заев, дел од српските медиуми објавија дека врската за тоа му била токму Башановиќ, со кого биле од претходно поврзани преку сделки во српското електростопанство, додека таму прв човек бил Обрадовиќ. Обрадовиќ беше планиран да стане прв човек на Елем, но по реакциите на јавноста во земјава, тоа не се реализираше и тој стана советник на премиерот. Саша Мирковиќ го нема на списокот на советници на Заев, но српските медиуми блиски до власти него го поврзуваат со Башановиќ. Поточно уште минатата година пишуваат дека Мирковиќ и Башановиќ имале намера да преземат медиуми во Македонија во кампања за рушење на Вучич. Мирковиќ инаку е естраден менаџер во Србија, кој бил осуден на 1 година затвор поради малверзации со набавка на новогодишни пакетчиња во Зајачар, додека бил претседател на градското собрание. Мирковиќ е исто така поранешен пратеник од партијата на Вучич. Тој во септември стана дел од опозицијскиот политички сојуз Чувари на Србија, 16 политички организации, чиј подпредседател стана токму Мирковиќ. Обвинувањата за криминалното минато на српските советници на Заев е последното во низата обвинување на српските власти за поврзаноста на протестите на српската опозиција со македонските власти за спроведување на така наречено македонско сценарио за рушење на актуелната власт во Србија. Вучич дури го спореди упадот во РТС со упадот во македонското собрание. Pa veliki prijatelj tajkuna Đilasa i tajkuna Jeremića, Zoran Zaev je, pohvalili su se kako su osudili ministra unutrašnjih poslova Čavkova, mislim, ako ne grešim, no tako velju. Čavkova na 18 godina zatvora zato što nije sprečio građane da uđu u parlament. Po tom principu bismo možda mi mogli da razmišljamo o odgovornosti Nebojše Stefanovića što je pustio sinoć fašistu Obradovića и тајкуна Đilasa да уđе унутра. На ваквите коментари на Вучич македонската влада реагираше многу дипломатски во ракавици со укажување дека демократијата треба да се развива и зајакнува во земјите од регионот преку диалог, посветеност и конструктивност со страна на властите, опозициите и граѓанските општества. Сите работиме за исти цели: мир, просперитет, подобар живот за граѓаните, за јакната регионална соработка и за брзани евроинтеграции. Насилствата никогаш не може да донесат решенија. Таквите дејствија штетат на демократијата и на напредокот. Во соопштението на владата, кое тие и денеска го повторија како одговор на изјавите на Вучич, се наведува дека Северна Македонија и Србија се пријателски земји, дека двата народи се пријателски и од земјите постојано ја напредувале меѓусебната соработка и почитувањето. Колега Шајн, со оглед на тоа што еве и ние направивме некоја анализа кои се всушност советниците на Заев, колку се гледа на фотографиите дека биле блиски и до Вучич. Мотивите за нивно превземање во владата се уште нас не ни се јасни, барем според одговорите од владата кои што не кажуваат какви точно економски придобивки имаме, меѓутоа кои се тие луѓе кои што всушност сега ја предводат таа опозиција? Па не можеме да дадеме конкретна оцена кои сте луѓе, али сигурно за Вучич се беззначени, кога и не задржа кај себе да
и далje соработуваат. Зашто иземе македонска влада и премиер Заев, тоа е веќе прашање кое треба да се упати директно во македонска влада. Ние ги поставуваме директно, ама добивме индиректни одговори. Така да, оно што е битно, јако му постави прашање на премиерот Заев какви се односи со Србија после ово, он само нагласи дека односи со Србија се одлични и дека нема намера да се меша у внатрешни односи на Србија. Што е дипломатски одговор и сасвим коректен. А дали советници на Заев од Србија се мешат во односи на Србија, тоа е веќе прашање кое треба некој други да се занимава. Али за сега немаме некое влијание и да нешто конкретно па да кажем да. Меѓутоа Обрадовиќ, Башановиќ беа луѓе блиски до Вучич, каде се крши работата, зошто прекинаа тие односи? Дали некој интерес во прашање, дали овој политичка раскрсница е во прашање, али пред се некој интерес веројатно. Тој ги нарече тајкуни сега. Па овој Обрадовиќ беше у електропривреда. Башановиќ, колку знам, се бавеше со медиум и со организација за нешто конкретно да можеме да извлечеме и да кажеме да, тоа е то. За сега нешто нема. Да има веројатно и Вучич. Он нема длака на јазик па да каже ова. Он можеше да рече и сега. Колега, со оглед на тоа што ние побаравме објаснување за овие советници уште кои ги поставија, малце беше чудно што меѓу првите советници не дојде од други земји, токму овие од Србија, и тоа не е еден, двајца, еве тројца, и нема објаснување какви се нивните економски постигнувања. Да речем. Искрено речено, јас уште на самиот почеток кога тие станаа советници напишав еден текст зошто мора баш сега новата влада, премиерот Заев, да вика баш од Србија и тоа двајца советници што се занимавале со бизнис, и тоа за некои има контроверзи со што се занимале во Србија. Зошто нема советници од Германија, од Франција и така натаму, туку баш мора да има од Србија. И тоа луѓе кои што биле со режимот на Вучич извесен период, без оглед дали за нешто се скарале, дали била таа финансиска караница, дали била интерес некаков, политички или идеолошки, но во секој случај, според она што понатаму се распрашував и го дознав, е дека тоа се некои релации што Заев ги имал и преку своји некои врски во Србија, затоа што дел од бизнисот на семејството на Заев исто така се одвивал во Србија преку Мамас и така некои други фирми кои што соработувале со Србија. И веројатно тие бизнис релации ги имале претходно, па ги поканил во владата да бидат и советници, мислејќи дека ќе работат на. Меѓутоа не е исклучено да имат влијание и во медиуми, според меѓутоа искрено речено, смислата на нивниот ангажман е нели да имаат да донесат некакви странски инвестиции или да работат на полето на развој на економијата или соработка и така натаму со соседните земји, а не да работат на полето на политичките односи меѓу Србија и Македонија или било каков тип на односи на медиумско подземје и така натаму. Мислам, тие можат да инвестират во медиуми во Македонија јавно и транспарентно, секој може да го направи тоа. Но она што се добива како впечаток е сега дека тие се некаков трн, што му ги спомнува председателот Вучич, дека се тие некаков трн во односите и тие како отпадок демек од српската политика и економија, еве ги сега кај Заев, тука е тоа така наречено македонско сценарио, кое што му се спрема на Вучич, преку целата таа структура на негови дефектори, со странски служби, она за што пишуваше Информер пред неколку дена, дека еве во Скопје се спрема смена на режимот на Вучич, со помош на ќе го финансира Харадина и така натаму. Нешто што јас мислам дека не би требало да биде официјална политика на Србија, дека такво нешто се случува во Македонија. Нема ни капацитет за такво нешто и дури мислам дека Заев не би си дозволил било каков ангажман во тој правец. Но тоа е една реторика што се форсира во српските таблоиди. Очигледно тоа што вели колегата Зоран, тие се трн затоа што Вучич ги употреби токму нив. Кога зборуваше и за амбасадорите зошто не реагираат, тие исто така тој спомна дека како е можно амбасадорите на западните земји да не го осудат. Ова што се случи во РТС го осудија во истата секунда
чуда кога оние кои не им се допаѓаат упадна во македонските институции и сето тоа стана едно македонско сценарио. Што вие сметате, Заев, дали треба полека да се оддалечува од овие советници кои што може да му ги влошат и односите со Србија? И навистина е чудно што уште на почетокот ги ангажираше и до ден денеска точно и не знаеме што работат. Искрено да ми кажем, ми е чудно овој двоец. Еден доаѓа од енергетскиот систем кој е најдоходовниот, друг е од медиуми кои што треба да ги покрие, да создаде добра клима за евентуално некоја идна соработка. Ако еднаш ние ги осудувавме Србија дека се меша во внатрешните работи, сега ние враќаат Србија дека ние се мешаме во нивната работа, така да нивната улога ми изгледа како двојна улога. Не знам кој за кого работи и зашто работи, и во такви случаеви, кога работа за такви и имајќи во обзир менталитет на бизнисмен, кој може истовремено да биде и пријател и непријател, истовремено да каже и да и не, и добро и лошо, јас би изел со голема резерва што е нивната улога воопшто во владата на Република Македонија. Уште повеќе, ова е чудна комбинација, најдоходовна, кај што се очекуваат инвестиции, енергетика, доаѓаат луѓе кои што претходно биле во таа област и доаѓа човек кој е специјалист за медиуми, што значи ќе им треба некое медиумско покритие за било какви работи и сега угнездени во владата, ама претходно биле во некои добри сродни односи со Вучич. Ама очигледно им е многу луд штим, или дали им е луд, или само им е тоа докажани криминалците и куни. Знаете, гледате, тие врски, инаку е сосема логично само да дополнаме на реченица за Джилас и за другите, што Джилас беше кај премиерот Заев. Тоа се две структури на левицата, нели, како демократски партии, дел левичарски, социјалдемократски, кои што имаат одредена соработка. И тука на тоа не треба да се гледа воопшто. И Мицкоски беше кај Вучич. Тука за политичка соработка. И Мицкоски беше кај Вучич. Значи за таков тип на бизнисмените се сосема друго, кои што имаат друга dimenzија. Само да напоменемете дека тие советници земаат плат од 1500 до 1200 евра за месечно за советувањето на Заев. Колеги новинари, ви благодарам што бевте дел од топ тема на ваша страна и професоре Сулимани. Благодарам за анализите за протестите не само во Србија, туку и во целиот регион. Случувањата Тилма ќе ги има и понатаму, ќе ги следи. Утре останува Огнен Чанчаревиќ во Белград, а ќе видиме што ќе се случува и со останатите протести во Црна Гора и во Албанија. Имајте пријатна вечер.